Престои нова ценовна агресија. Животниот стандард ќе биде срамнет со земја, реагираа денеска од синдикатот, крајно загрижени за она што следува во маркетите од 1 март. По најавата на владата дека повеќе нема да важи замрзнувањето на цените од 1 март на основните прехрамбени производи, ќе настапи неконтролирано покачување на цените, без разлика дали покачувањето е издржано или не, со цел да се надоместат личните добивки на газдите за изминатиот период на замрзнатите цени, без да размислат за стандардот на сѐ посиромашните граѓани кои немаат крај со крај да го истераат месецот со сите давачки. Во овој момент, според синдикатот, цените се оставени на совест на трговците, а на милост и немилост за граѓаните. Најавено е донесување на законот за нефер трговски практики, кој треба да ги дисциплинира и стави во ред на сите актери во производно-продажните процеси. Но од синдикатот прашуваат, што во меѓувреме? Што се однесува за законот за забрана на нефер трговија, требаше да биде веќе донесен и да стапи во сила од 1 март, а не да биде во постапка и прашањето е кога ќе биде донесен и од кога ќе се применува. До тогаш граѓаните ќе го носат теретот на поскапувањето и на сѐ поголемата сиромаштија. Така да мислам дека мора да се бараат решенија, а ние како синдикат нема да останеме мирни околу стандардот на работниците и да ги заштитиме нивните права од тоа што значи опстанок во социјалната сфера што им следува на сите граѓани. Досега со владини одлуки неколку пати се продолжуваше мерката гарантирани цени, која се однесуваше на околу 50 основни прехрамбени производи, како што се леб, брашно, тестенини, млеко, месо и други производи.